2002 година беше запаметена по многу нешто. Едната од работите е сигурно ова инспиративна беседа за вредностите на авторот Слободан Јаневски. Вечерва по изведба на Павел Доневски. Ајде, брат. Јас, Кордиот син на најголемиот македонец Александар III, згрозен од сивите подмолни премрежија на историјата што ја слушал веќе 20-тина години, свесен за себе и за својата мисија овде, ве прашувам, кои сте, од каде сте, што сакате? Молчете. Може би ги очекувате резултатите од генетското истражување на некој самонаречен литерат, кој тргнал да ги открива македонците, а ни самиот не знае каде да ги бара. Може би во некоја пуста сибирска област, или зад некој автор. Може би зад некој стадион. Замислете. Најголемо откритие на новиот век се македонците. Да, да. Истите оние македонци кои градеа палати, цркви и манастири, имаа своје писмо и несебично ја ширеа својата култура. Додека Климент и Наум народот свој го просветуваа во Охрид, крај води Езерски, во прво школо словенско, низ Европа се уште трчаа диви животни. До кога оние што не се познаваат себе си, ќе ни кажуваат каде е колевката на цивилизацијата? До кога ќе дозволуваме да се тргува со историјата? Со вековите, врежани во иконостасите изработени од познатите ни резбари и копаничари. Колку мина од нас си ги познаваат своите корени? Умееме ли доволно да ги цениме? А некои ни изгради татковина, врстени ли од крв и кости? Сите кои живеја на оваа почва. И Александар, и Самуил, и илинденците, и партизаните. Сите тие носеа ист идеал, слобода, иста судбина, смрт. Делото на Гунчо Бајачију, некои го наградија со Нобелова награда. Некои со спомен обележи, а некои од нас безобразно го газеа. Онака како за благослов од светец. Може ако добиеме уште еден Нобеловец, ќе знаеме да му го дадеме вистинското место. Може би дури тогаш, вистински ќе ја почитуваме кралицата на ромската песна, која на илјадниците концерти ширум светот не заборава да каже дека доаѓа од Македонија. И понатаму ли ќе се срамиме и чудиме кои се и што значат за македонската песна, бисерите од чии грла произлегоа «Зајди, зајди, судбо моја, зошто си ме мајко родила?» Спортистите пак се посебна приказна. Тие најдобро се чувствуваат во Македонија. Не затоа што дома си е дома, туку зашто овде, во собствената земја, едноставно никој не ги забележува. До кога ќе се радуваме и ќе ги славиме успесите на тугите земји? Или конечно, на тоа ќе ставиме точка со успехот во Саутенија. Ќе сватиме дека имаме своји вредности. И ќе почнеме конечно да се радуваме и да се гордееме со домашните успеси. Па како може да очекуваме да бидеме почитувани во светот, кога самите не ги цениме собствените вредности? Но, како да постои некој непишано правило кај човек, тој да станува свесен за вредноста на нешто, откако ќе почувствува дека ќе го изгуби, или од кога веќе го загуби. Со мислите како да станува поблизок на нештото, откако физички се оддалече. И желбата станува поголема колку што е таа потешко остварлива. Да имаш се, а да немаш ништо. Да не знаеш свеќа каде да запалиш. Земјо вековна со мирис на антика и темја. Нека во твоите преградки заблеска сонцето. Нека замолкнат грешните гласноговорници. И оние што чепкаа по зајазденото време, ставајќи прав врз вистината, понизно нека се поклонат пред твојот непокор.
и кога ќе стигнат пискотниците од Галични до река, кога тешкото ќе биде спомен, кога звездата ќе се роди во белите мугри, таму, каде што ќе го чуеш кавалот во срцето, таму е твојот дом. А до тогаш, вакви какви што сме, само Господ нека ни е на помош. Благодарам.